Синот на Миле Јаневски Џингар, денеска гордо и достоинствено во дворот на Каменичката гимназија, ја откри бистата на својот татко, припадник на единицата Волци, кој пред точно 14 години, заедно со уште седумина македонски бранители, беа масакрирани кај Вејце. Годините поминуваат, но болката кај семејството останува. Болно, тешко. Какво може да се чувствува една мајка? Болката е голема. Не се преболува никогаш. Рударска Каменица денеска се поклони пред својот херој. Што кажав, пред 14 години тоа беше еден од најтажните денови во историјата на општина Македонска Каменица, но како што годините одминуваат, денес сме сведоци дека е тоа еден од најпатриотските денови за историјата на нашата општина. Пред трите споменици посветени на бранителот во родната Каменица, освен семејството, пријателите и колегите од единицата Волци, свежо цвеќе положија и бранители од Карпалак, но и Јохан Тарчуловски. Со 14 години Вејце остана мистерија, масакр кој во 2001 остави голем белег за нашите идни генерации. Таму нашите македонски херои кои беа на само место, на еден подмолен и кукавички начин беа предадени на самото место Вејце. Не е само Вејце, тука е Карпалак, тука е уште погрозо Морен, Бриони, Љуботенски Бачила. Сите тие ги положија животите за ова наша Македонија. Денешниот ден за Каменичката гимназија е патронен празник. Иницијативата за бистата е на учениците, а поддршката за нејзината изработка е на рудникот Саса и општината. Отварањето на бистата е само мал, скромен допринос кон ликот на нашиот херој, но и кон сите бранители кои го положија животот на браникот на татковината. Традиционално на овој ден, припадниците на Волците присуствуваат на одбележувањето на годишнината од масакрот. Оваа година тие одржаа презентација на дел од оружјето и опремата што ги користат во рамките на своите мисии.